Дел од платформата на албанските партии која СДСМ ја прифати, наидува на остра критика кај народот. Постигнатиот договор со ДУИ за широка употреба на законот за јазици со кој практично ќе се официализира албанскиот јазик на Централниот одбор на СДСМ бил образложен дека е чекор напред во изедначување на македонците и албанците. Заев посочил дека потоа следуваат промена на знамето, гребот и химната која ќе се решава во втора фаза. Се преговарало и за одложување на локални избори, а Заев најавил избори на свој јавен обвинител кој ќе работи согласно политиките на владата на СДСМ. Бујар Османи предходно најави дека се договорени и двојазични пари, како и казна до 5000 евра за тој од администрација кој нема да ја почитува двојазичноста. Денес Канал Плюс со прашање до граѓаните, што мислат за овие партиски одлуки, ќе доведат ли тие до поквалитетен живот на сите граѓани на Македонија? Треба ли да се воведе двојазичност на целата територија? Не треба никако. Некако не треба. Не прифаќам јас тоа и сум против тоа. Што мислите за тоа дека треба да се потрошат 20 милиони евра за промена на парите? И исто и тоа не прифатлива. Мислам од моја страна, секој си мислам. Намалувањето на администрацијата за потреба. Само намалување на администрацијата. Не ни треба тука да зборуваме албански јазик. Ма како албански јазик? Не дај обзир. Никако, никако, апсолутно. Во рамковен договор беа донесели тогај нели за да дека е мнозинството там да се воведе двојазичност. И тоа се стори, а сега во што се праве, во наречито од СДСМ од Заев, да сака да дојде на власт, на мала врата да се протне, без разлика ако треба и државата ќе продаде и он сунет ќе се направи само да стане премиер, да биде, желба пуста за вас. А треба ли да се смена парите? Не, не. Знае се, една е Македонија, повише не може да биде друга Македонија. Треба ли да се воведе албански јазик тука во источниот регион? Не треба. Затоа ние сме македонци, не можеме да биме албанци. Сметате ли дека треба да се променат парите? Не, ни парите да се променат, затоа што са македонски парите и треба да бидат македонски пари. Ние сме македонци и македонски бидеме. Дел од коалицијскиот договор помеѓу СДСМ и ДУИ е донесување одлука со која ќе се прогласи сторен геноцид врз албанците во Македонија, сторен наводно меѓу двете светски војни, со што според СДСМ вината ќе паднела кај србите кои управувале со власта во тој период. Ова не е заверување, српскиот и македонскиот народ се пријателски држави, велат денес анкетираните во Штип. Тоа не е вистина и аз мислам дека македонскиот и српскиот народ се браќа. Македонски и српски народ браќа. Вчера лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски излезе со предлог за поддршка на малцинска влада на СДСМ од страна на пратениците од ВМРО ДПМН. Доколку СДСМ се откаже од законот за јазиците, платформата од Тирана, редефинирањето и урнисувањето на државата.